Веќе многу добро знаете дека веднаш по утринските вести, она што следува во приложение е првиот предвиден разговор во живо од овде од студиото на Алфа телевизија. Нашата Суза ја пречека веќе својата прва гостинка, тоа е Даниела, која што е логопед и ќе зборувате на една можна интересна тема, а тоа е обликување на иднината на логопедијата со помош на вештачката интелигенција. Навистина интересна тема, Сузе. Јас ќе седам овде со нетрпение, ќе го очекувам вашиот разговор. Ако имам некое прашање, ќе ви поставам, а во меѓувреме, како добри домаќини, да ве прашам дали нешто би сакале да се напиете од нашата мини којничка. Вода е доволно, ви благодарам. Вода ви е доволно. Повелете со разговорот. Благодарам многу, Иринче. Предизвикувачка тема, едно официјално добре дојде за нашата гостинка, Даниела Захариева Ристовска, специјалист по клиничка логопедија. Така. Измина денот, Европскиот ден на логопедијата, 6 март, на кого загатнавте една интересна тема, современа тема и доста инспиративна тема, би рекла, за да бидеме во чекор со светот, но за алатката, помошта на вештачката интелигенција како алатка малку подоцна ќе проговориме. За почеток еве како вовед од статистиките кои што јас имав можност така да ги исчитам, видов дека речиси секое трето дете има проблем и потреба од логопед, има одредени отстапки во говорот, па затоа би сакала да ве прашам на што се должат истите и која е најраната возраст на која родителите треба вистински да се запрашаат дали на ова наше дете му треба поддршка од логопед. Така. Она што е статистички во нашава држава е дека секој трето дете има потреба од логопед и од дефектолог. Тоа е загрижувачка бројка, која што мислам дека од година на година се зголемува и дека треба да се превземат сериозни чекори, затоа што одстапките во говорот во раното детство понатаму прават многу посериозен проблем доколку не се откријат на време и доколку не се интервенира. Имам развојни фази кои што се следат и тука ги бележиме одстапките. Дури во првата година, односно со 12 месеци, може да се бележиме одстапки во развојот на говорот, односно детето нема да се врти на звук или ќе го пушта телевизорот или телефонот или што и да е извор на звук на многу висока бројка за да може да чуе. Исто така нема да се врти на име или пак има доцнење или воопшто нема да има гугање или брборење, нешто што е почеток на говор. Тоа е спојување на согласка и самогласка и креирање понатаму на збор. Првата година исто така може да биде клучна и да биде показател дека имаме проблем, ама најчесто родителите се јавуваат околу третата година. Зошто? Затоа што во третата година веќе децата треба да имаат реченица. Течна мисла некако. Течна мисла. И ако таа реченица одстапува од она што е очекувано од врсниците, исто така и фондот на зборовите што детето ги има одстапки, односно сиромашен, и артикулацијата, тоест гласовите се веќе изместени или ги нема, тогаш се појавува голем аларм кај родителите и бараат помош од логопед. Да. Претпоставувам дека е тоа доста предизвикувачка професија и секојдневно во пракса се соочувате со најразноразни ситуации, но ајде кога веќе ги споменуваме децата да ги споменеме и возрастните. Потребно ли е ли нам на возрастните логопед и дали дава резултати ако во зрела возраст се отпочне со одредена терапија? Секако. Логопедијата некако ја врзуваат само за деца, ама логопедијата не е само за деца, туку и за возрастни, затоа што, например, логопедот е многу потребен после невролошки заболувања, да речеме, после мозочен удар или мозочна травма, каде што се појавува афазија, односно неможност за разбирање или неможност за продукција на говор. Потоа исто така имаме состојба каде што возрастните имаат проблем со голтањето или дисфагија и тука исто така логопедот многу може да помогне. Тоа после одредени интервенции на грло. Секако на грло, на глас, на гласници и така натака. Исто така логопедот може да помогне кај пеачите и кај наставниците поради злоупотреба во наводници на гласот, затоа што соочени со секојдневието како професија,
не можеме да се слушнеме колку ние викаме и колку нас всушност гласот ни зарипнува. Тука е клучен логопедот, за да не научи дека треба да ја симнеме висината на тонот и дека ако ја симнеме висината на тонот, ќе го добиеме потполно истиот резултат во секојдневието. Па можеби и ние можеме да влеземе во таа категорија. Радиоводителите, ТВ водителите кои што не секогаш имаме, да речеме, точна слика за тоа што говориме, како тоа го изговараме и како можеме да се подобриме во таа насока. Секако, мислам дека логопедот исто така и во вашата професија може да игра клучна улога, односно да ви биде соработник, затоа што македонскиот јазик има дијалект, македонскиот јазик има акцент. И сите тоа мораме да го почитуваме во изговорот, бидејќи ќе го изгубиме тоа што го имаме. Браво. Одлично кажано и навистина јас мислам дека треба секој медиум од време на време да покани вака некој логопед како што сте во случајот вие, а и да ни направи еден чек-ин, да ни направи на сите, да не види до каде сме. Да, секако може после завршетокот на емисијата. Одлично. Кажавме, 6 март е денот, Европскиот ден на логопедите, каде што се одржа една убава, интересна панел дискусија, како вештачката интелигенција може да се вметне во вашата работа, во вашата практика и што се таа може да ни помогне. До какви сознанија дојдовте? Ако претходно пред повеќе години се прашувавме дали воопшто ни треба или не ни треба, или дали сакаме или не сакаме, сега повеќе тоа не е прашање, него прашање како ќе ја употребуваме. Оваа вештачка интелигенција е всушност еден алгоритам кој што се храни со податоци. Ако податоците се точни, вие ќе добиете точен одговор на вашето поставено прашање. Ако се храни со неточни податоци, навистина ќе добиете нешто што можеби ќе ви биде смерница, али далеко од вистината. Вештачката интелигенција влегува на голема врата во сите професии. Колку што сум запознаена во медицината е на голема врата, веќе влезена и се употребува. Во логопедијата се користат алатки, но имаме еден проблем. На македонското подрачје, односно македонскиот јазик, има специфични фонеми. Тоа се ч, дж, ќ, дз, кои што овој алгоритам не може да ви ги даде, односно не ги препознава. И кога вие ќе се обидете да направите персонализирана вежба за одредено дете, ако вежбаме, да речеме, одреден глас, да направите одредена вежба, а вежбата е гласот, да речеме ч, тогаш ќе имате малку потешкоти во правење на персонализираната вежба. Во тој дел треба да се вклучат лингвистите пред се, за да може да дадат податоци на овој алгоритам, да може да се направат алатките кои што би ни биле потребни, односно би ги употребувале во секојдневието во логопедијата. Оно што може вештачката интелигенција да го направи безпрекорно е анализа на глас. Да изанализира фреквенција, брзина на говор, време траење, сето тоа може да го направи до перфекција што јас со моето уше не можам да го чуем. Но има еден недостаток. Вештачката интелигенција не може да почувствува. И ако прави анализа на гласот врз основ на тоа што ќе го слушне, ќе ни даде податоци на тоа што го слушнала. Ама не може да направи емоционалната анализа на клиентот, без разлика дали е дете или возрасен, затоа што нас секогаш баш и не ни е денот, нели? И не сме многу расположени да зборуваме, поготово не на вакви сесии како што е логопедијата, така да не може да размислува исто така вештачката интелигенција, не може да ви даде насока точно во кој дел треба да одите. Може да ви даде првично, ама не може понатаму да ви биде воделка. Да. Исто така вештачката интелигенција многу може да ни помогне во домашната задача што ја даваме како логопеди. Што значи тоа? Ние даваме домашна задача до следното видување дека детето или возрастниот треба да вежбите во домашни услови да ги повтори неколку пати и кога ќе дојде на следниот термин, дали вежбавте дома секако. Нашето уше слуша дека нешто не е вежбано, ама немаме потврда, нели веруваме на исказот. И тука вештачката интелигенција доколку се употребува како персонализирана алатка, може да ни помогне да ни даде графикон. И тогаш нема
вежбав или не вежбав, ќе ни даде временска рамка колку време е вежбано и како сето тоа е сработено во домашни услови. И тука мислам дека би ни била многу од помош како алатка. Што се друго не можеме да се потпреме? Зашто се друго не можеме да се потпреме на вештачката интелигенција? Дали може би за поставување на конечна диагноза и дали таа вештачка интелигенција може да погреши нешто во процесот? Конечната диагноза ја поставува човек. Односно ја поставуваме врз основ на клиничкото искуство. Вештачката интелигенција може да ни даде смерница, ама не може да ни потврди диагноза, односно да ни даде точна диагноза. Тоа е нешто што останува човечко во нашата професија. Исто така, да се навратам на тоа за анализа на глас. Ако анализира глас, не може да направи разлика со македонскиот акцент, например. И може да ни даде погрешна диагноза дека имаме говорно нарушување, а всушност детето или возрастниот доаѓа од друго подречје, не е од Скопје. И тогаш диалектот не може да го препозна и ќе го бележи како грешка. Исто така емоционалниот дел. Ќе бележи дека има пауза во зборувањето, ама нема да ни даде зошто е таа пауза. И тука е всушност клучната улога на нашата професија, каде што токму така можеме да почувствуваме, можеме да видиме, можеме да направиме разлика дали е тоа навистина проблем во говорот или е можеби емоционален дел. Исто така вештачката интелигенција нема совест. И сето тоа што ќе го добиеме како податоци, мораме да го земеме со резерва, затоа што анализата е во ред, ама мораме и ние да се вклучиме и да бидеме креативни во нашата логопедска професија. Прекрасно. И сега претпоставувам дека како клинички логопед имате и пошироки влијанија, односно имате информации за состојбите во образованието кај нас, особено во основното образование, каде што јас таков печаток имам дека има многу голем дефицит на дефектолози, на луѓе кои што и тоа како се во тесна спрега со вашата професија. И мислите ли дека во едно основно училиште е доволен по еден дефектолог и како и тие се снаоѓаат? Оно што јас знам и не е еден дефектолог на едно училиште, него еден дефектолог на повеќе училишта. Уште пострашно значи. Секако. Истото се случува и со логопедите во градинка. На повеќе клонови има еден логопед и колегите не се во можност да направат прво диагностика, да знаат со колку деца располагаат. И ако имаме статистика дека секое трето дете има потреба од логопед или од дефектолог, како тие кои што работат во образовниот систем, односно во градинката и во училиштето, ќе постигнат да направат диагностика и од друга страна како ќе работат со сите тие што имаат потреба од дефектолог или логопед. Колешките во градинките се обидуваат да направат групни терапии, тоа е за пофалба и мислам дека во добра насока ја носат логопедијата, ама кога вие ќе направите група од 10 деца, да, сите имаат проблем со изговор на гласот С, ама секој дете не е исто, нели? И веќе имаме пристап, и бара индивидуален пристап. Така да имаме сериозен проблем во образованието и во градинките со недостаток на кадар. Кој е моделот кој според вас би бил добар за да може да се обрне навреме внимание, бидејќи времето е многу битно кога ќе се отпочне со таа терапија? Секако, времето е многу битно затоа што колку повеќе доцниме во интервенцијата, толку посериозен проблем секако го одложуваме она што треба да биде нормален развој. Доколку детето не е навреме интервенирано, односно рехабилитирано, доколку има потреба од логопед или од дефектолог, се појавуваат проблемите на училиште. Детето има проблем со пишувањето на букви, детето има проблем со читање, имаме академски неуспех, имаме пониска самодоверба, се ствараат фрустрации, детето може да биде немирно, да има пореметено поведение. И мислам дека во овој дел треба логопедите да има повеќе вработени логопеди искрено во градинките, кои што ќе бидат секако смерница во диагностиката
или раната интервенција во градинките, за потоа да се намали бројот во училиштата за децата што ќе имаат потреби. Мислам дека треба да се пристапи мултидисциплинарно, затоа што не само дефектологот и логопедот да работат, вклучен и психологот. Отинак, ако направиме еден таков мултидисциплинарен тим, па и педагогот во училишта, мислам дека ќе имаме подобар успех. Да. Не ве прашав на самиот почеток за причините, иако делумно мислам дека знам што ќе ми одговорите. Кои се причините за толку се позголемен број на деца со ваква проблематика? Дали можеби во минатото и не знаевме толку многу околу овие проблеми, или можеби не се зборуваше толку, но дали можеби присуството на интернетот, паметната технологија, екранизацијата, дали можеби сето ова не го поттикнува уште поголемиот? Секако. Кога ќе седнеме пред екран, добиваме многу светлина и боја. Добиваме звуци, ама имаме едносмерна интеракција. Говорот е двосмерна. Јас ако вам само ве гледам и не разговараме, може да ги убијам само вашите податоци, ама не можам да разговарам со вас. Оно што е клучно за развојот на говорот е двосмерна комуникација. Човечкиот глас е незаменлив. Технологијата нема шанси да разговара вака со оваа интонација и со оваа висина на глас, како што ние сега разговараме. Ако технологијата е поприсутна, всушност технологијата е се поприсутна во секојдневието на децата, убаво е да се гледаат цртани филмови, убаво е да се слуша музика од компјутер или од телефон, ама мора да биде со ограничување. Затоа што клучниот развој на се кај децата е до 3-та година. Да, постои неуропластичност на мозочето и понатамо, ама тоа што ќе го упие како податоци до 3-та година, верувајте ми дека понатамо е многу битно во развојот на детето, и во односувањето, и во говорот. Така да технологијата како таква е секогаш добре дојдена, ама мора да биде со ограничување. Така. И на крајот, сосема на крај, еден совет да им дадеме на младите родители, на сите оние кои што понекогаш можеби и без причина паничат, но кои се симптомите кај нивното детенце кои не смеат да ги игнорираат? Оно што не смее да се игнорира е нереагирањето на звук, нереагирањето на собственото име и непојавувањето на гугање, односно брборење во до 12-месечна возраст. Тоа е клучот што може да ни даде многу понатаму смерници во кои дел ќе се развива, да речеме, одредена диагноза, затоа што веќе ќе зборуваме за доцнење во развојот, дали е комплетно доцнење во развојот или е само доцнење во развојот на говорот. Исто така, ако немаме гест, обично децата знаат да покажат со прсте кога нешто сакаат, а немаат говор, е аларм. Ако немаме реченица од еден збор, од типот на дај, треба исто така да се загрижиме. Гласовите, дали ги има или ги нема на точно место, се во втор план, ама ова се почетните знаци кои што не би требало да ги игнорираат. Така. Ви благодарам многу. Навистина беше многу пријатно да се биде во ваше друштво и јас верувам дека почесто ќе ни доаѓате да не потсетувате на вакви битни работи, иако нема да го чекаме 6 март повторно да дојде наредната година. Ви благодарам за поканата и ми беше задоволство. Така, благодарам многу. Ви благодарам и јас од срце за гостувањето. Сакав да поставам едно прашање за ризиците на вештачката интелигенција, дали може да го замени логопедот, ама одговоривте, ќе кажам дека не може да го замени сепак логопедот и ги кажавте пред крај на разговорот ризиците од користењето на вештачката интелигенција. Ви благодарам и на двете. Суза, ќе се видиме со тебе повторно кон крајот на емисијата и ќе ве очекуваме повторно да ни пристигнете овде во студиото, бидејќи навистина одлични совети ни кажавте. Благодарам. Со задоволство.